Ја, значи, имав едно прашање и прашав дека дали има полицијата, значи, соработка со холандската полиција за заштита на, програма за заштита на идентитет. Ако не ми кажал тој или неговите, од каде ја би знал дека полицијата на Македонија има соработка со холандската полиција за смена на идентитет? Тоа ви го понуди, ви го Да, понуди да бидете уште дел од тогаш, холандската значи, програма. Уште тогаш ја го спомнав ова што го кажувам сега. Дали ви даде тефтерче за да зборите што Не, треба вие да пишувате. Да. Не, не, ја не сум рекол дека, значи, ме принудиле тоа што сум го рекол да го кажам. И да го напишеш. Да, а он, значи, ми рече понуда, значи, оди во суд, тоа што го кажав, значи, судот е наш, обвинителството, и има програма, значи, за сменење на идентитет. Јас тоа не би го знаел никогаш. Во кај него во канцеларијата говори. Не знам во која канцеларија, во МВР. Кога ве праша, кога дававте исказ како сведок, тогаш не бевте обвинет, дали додека го кажувате исказот пред него, некој ве малтретирал, вие негиравте? Јас, значи, негирав дека пред него малтретирал, зашто имаше и камери, но во судот беше полно со полиција. Значи, немав сигурност. Додека не излегов, значи, пред новинари, како што сте сега вие. Значи, што е сега вашето заклучок? Останувате? Која е вашата верзија? Мојата верзија е тоа што сум го кажал и останувам дека немам врска со случајот.